recorded. Здраво на сите, ќе почнеме за 1 минута. Здраво на сите, добро дојдовте на Мобет со Мето. Јас сум Мето Колоски, председател на Обединета македонска дијаспора, водечка организација на македонците и македонските интереси со седиште во Вашингтон и представништва низ Австралија, Канада, Европа и САД. Чест ми е да ја водам ова многу интересна дискусија на тема танцовите представи во македонскиот фреско живопис со професор доктор Сонја Здравкова Джепаровска. Доктор Сонја Здравкова Джепаровска е редовен професор на Факултетот на музичка уметност, Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Своите додипломски и магистерски студии по балетска педагогија и кореографија ги заврши на Академијата на театарска уметност во Москва, Русија. Магистерските и докторските студии по театрологија ги завршува на Факултетот за драмски уметности во Скопје. Има учествувано на повеќе интернационални научни конференции во САД, Тајланд, Португалија, Словачка, Унгарија, Словенија, Хрватска и понатаму и други земји. И проекти каде ја афирмира македонската танцова култура. Автор е на 6 книги, меѓу кои карактерни игри, дискурси на танцовата уметност, балетска драматургија, историја и теорија на танцовата уметност, аспекти на перформативна кинестетика и од тешкото до македонскиот постмодерен танц. Учествуваше во изработка на Мијановата општа и македонска енциклопедија, енциклопедијата музика, опера и балет. Своји трудови има публикувано во академски и научни списанија во Португалија, Швајцарија, Полска, Индија, Турција, Словенија, Шри-Ланка, Унгарија и Русија. Уредник е на меѓународното списание за изведувачи уметности Арс Академика, како и на повеќе изданија на организацијата ICTM. Добитник е на државната награда Гоце Делчев во 2003 година, како и Општинската Феникс во 2021 година. Здраво, Сонја, добро дојде, како сте? Благодарам на поканата, добро сум. Добар ден за сите во Америка и добро вечер за сите во Македонија. Благодарам многу, баш ми е било да имаме ова прилика да се запознаеме подобро и да ги запознаеме нашите гледачи со твојата многу интересна дискусија што ќе дискутираме денеска. Па сега ќе отворам презентацијата на доктор Сонја и можеме да почнеме со дискусијата. Само момент. Извините.
Добро. Можете слободно да почнете. Така, благодарам. Танцовите представи во македонскиот фреско живопис е тема која некако случајно се наметна именно во овие пандемиски услови, кога ни беше ограничено движењето, кога на некој начин имаше рестрикции и во еден момент херметички бевме затворени во границите на Македонија, почнавме да ја откриваме Македонија. Почнавме да патуваме и да истражуваме. Од друга страна, паралелно со ова, јас добив покана од швајцарското списание Arts, во кој имав напишано веќе еден текст на тема Балкан, да учествувам во нивниот јубилеен број. Ми дадоа слобода да изберам темата јас, предложив две теми и уредувачкиот одбор ја избра именно оваа на која ќе зборувам јас денеска. Може следниот слайд. Јас доаѓам од област и сфера на танцова уметност. Цел живот сум се бавела со танц, почнувајќи од сите степени на образование, продолжувајќи со практична педагошка работа и на крај теоретски истражувајќи го танцот. И сега танцот требаше да го соединам со нешто што ми беше малку познато, а тоа е религијата. Да ги најдам точките на пресек и да го одговорам прашањето дали воопшто има танцови представи на фреските во Македонија, меѓутоа и на фреските воопшто. Така што следниот слайд, ако може, јас почнувам со нешто што ми беше мене блиско. Каква е релацијата на религијата и танцот? Ке почнам од еден цитат на хореографот Морис Бежар, кој вели: христијанството, кое се одредува со табуата, некако исплашено седеше наспроти телесната обложка на душата, отврлајќи го танцот во моментот кога религијата започна градба на храмови и цркви. Дали воопшто танцот можеше да се најде во храмовите и црквите? За да одговорам на ова, се обратив кон теолошките списи, следниот слайд, кој ми го потврдија на некој начин она што го пишуваше Бежар. Во толкувањето на Евангелието на Матеј, од Свети Јован Златоуст, пишува: каде е танцот, таму е и ѓаволот. Не ни дал Бог нозе заради тоа да беснееме, но заради тоа да одиме, не заради тоа да скокаме, а заради тоа да славиме со ангелите. Ако телото станува грдо и го губи својот облик пред ваквата неморалност, тогаш зарем со душата не е многу полошо. Така танцуваат демоните, така мамат слугите на демоните, пишуваше Свети Јован Златоуст. Следниот слайд, ке ве молам. На идентична позиција и Свети Василий Велики, нема да го читам целиот цитат, немаме време, туку она што мене ме засегна. Тој пишува: го скрнавеа воздухот со љубовни песни, ја оскрнавеа земјата, газејќи ја со нечисти нозе за време на танцот. Исто така еден многу критички став по однос на танцот. Следниот слайд не носи до еден автор кој е веќе припаѓа на средниот век, тој е Григорije Палама, кој пишува: поради нашата љубов кон телесноста, ние сакаме и бараме световни задоволства, запаѓајќи во различни форми на телесна страст. И тој тука ги наведува: љубители на нечистото, на безобразните зборови, на блудните песни, на сатанските танци. И од тука би можело да се заклучи дека танцот е поврзан со она нечиста сатанска страна, во она дуална поделба во религијата и
Веројатно не би требало да се најдат воопшто танцови фрески. Следниот слайд, во ова море на вака негативно поставен став кон танцот, одеднаш најдов еден малце поотворен однос кај Свети Григорий Богослов, кој вели: доколку сакаш свечени настани и празнувања, каде ти е потребно да танцуваш, тогаш танцувај, но не со танцот бесрамен на Ирод, кој беше причина за смртта на крстителот, туку со танцот на Давид. И тука веќе се отвора една можност да се прифати танцот и да се направи негова класификација. Следниот слайд. Во однос на ова, многу е интересна позицијата на лингвистичарите кои го третираат танцот, повикувајски се на изворите на Библијата, напишани на грчки јазик. И тука наоѓаме два термина, тоа е хореата и орхисисот, кои двата означуваат танц, меѓутоа различен тип на танц. Хореата, ќе го цитирам Коновалов, пошто ми беше многу интересен како автор. Вика, според толкувањата на црковните великодостојници, тие ја сметаа небесната хореа соединета со фалбените зборови за идеална форма на чисто религиозно воодушевување. Тие го одобруваа незиното имитирање од страна на христијаните кои живееа на земјата. Што е хореата всушност? Тоа е локомоторно движење кое е основа на светата хореа, а пред се заклучува во хармоничното и достоинствено одење. За разлика од тоа, орхисисот се поврзува со скокањето, со оние актуелни типови на социјални танци кои ги среќаваме во средниот век. Уште една авторка многу интересна забелешка дава. Таа вели во сите средновековни поуки, народни пословици, поговорки, скокањето кое се изедначува со танцот, бидејќи танцот е екстензивно движење кое е проширено, се поврзува со хаосот, паганизмот, поттикнувањето на темните сили на бессознателното. И всушност оваа поделба мене ми беше клучот во приоѓање на анализа на материјалот кој го пронајдов. Следниот слайд, значи на она првично поставено прашање дали има танцови мотиви во македонските фрески, одговорот беше потврден. Не само дека се потврди дека има вакви мотиви. Јас бев изненадена од спектарот на можни танцови представи. Имаше многу такви фрески во Македонија. Поради тоа, јас лично, за да го ограничам и текстот на кој работев, направив селекција од 5 фрески и една икона и дополнително направив временско ограничување од 3 века, тоа е доцниот среден век и пост-средновековниот период, од 1317-18 година до 1608 и 9. Може би некој ќе се запраша зошто се овие години така поставени. Тоа се годините на кои се насликани фреските. Прва, најстарата е од 1317, она најдоцна насликаната 1608 и 9 година. Одиме на следниот слайд. Ќе цитирам еден македонски историчар на уметност, академик Цветан Грозданов, кој целиот свој живот работеше на откривање, на проучување на македонските фрески, а од десната страна е Свети Наум Охридски при пратата и многу е лоша сликата, меѓутоа тука се представени танцови тела и музичари. Меѓутоа, оваа фреска не влезе во изборот, бидејќи временски не се поклопи со онаа рамка која ја поставив првично. Грозданов пишува, вика, постојат два доминантни модели на представување на танцот, песната, инструментите и танчерите.
Првиот модел е поврзан со илустрациите на Давидовите псалми и ликот на Миријам, пророчицата, сестрата на Арон, и 7 израелски девојки танчерки. Вториот модел е поврзан со подсмевањето на Христос. Следен слайд и она што го забележува во однос на тематското поврзување и представување на танцот Цветан Грозданов всушност се поклопува со она до кое како шема, како матрица дојдов јас, со хореата и Орхисисос. Хореата како правило се поврзува со мотивите на славење на Господ, со псалмите на Давид. Тоа се од 148 до 150 псалма, а Орхисисот се поврзува со циклусот на страдањата на Христос, конкретно со фреската на исмевањето на Христос. И двата мотиви ги имаме во македонските цркви и се исклучително интересни. Следен слайд е сега ова треба да се пушти негде од 39-та секунда. Убаво е да се слушне. Мислам дека прилогот е исклучително интересен. Снимен 1958 година. Изборува за македонските фрески на англиски јазик оди прилогот, што е раритет за тогашните програми. И подоцна јас ќе го прокоментирам. Сега ве молам да го проследиме сите. Само звук нема. Ништо ако не може да... Enlightenment, which has its origin in the works of Clement and Naum, the pupils... Ќе го вратиме малку Добро. почеток за да 13th and 14th centuries is twinkling through the silent echo, shadows, moisture, and walls of the ancient monastic buildings as an epochal episode of the blossom of painting in Macedonia. The wave of national enlightenment, which has its origin in the works of Clement and Naum, the pupils of the first teachers Cyril and Methody, spread from this place on the bank of Ohrid Lake. Now we are making an insight into the most beautiful pages of the Macedonian cultural history. These old yellow pages are decaying gradually, but the living traces of the old Slavic letter are indestructible. We are removing the veil of the religious restrictions, and on the walls of our monasteries, these rare and living museums, we are looking for the Macedonian school of the creative fresco painting, which is bordering with the Byzantine style and language as the all-embracing artistical tradition. Here in the Church of St. Sophia, a monument of the 11th century, we shall try to grasp the origins of the painting of the Macedonian school, created through the common language of the religious idea of the artistic expression of Byzantine, the prevalent characteristics of which are statics, grandiose figures, pattern, and figures in frontal pose, with eyes wide open. In this Byzantine conception, the Macedonian painter is finding his authenticity through the resistance aimed at getting rid of the pattern of the Constantinople painters. The 11th century, which is present in the fresco painting in St. Sophia Church at Ohrid, is the first mark of the new means of expression of painter's language. The initial lines are theological corrections and endeavors towards introduction of realistic motives and expressions. The author is transforming a new tendency through his personal relation to design, color, and composition, and creates it partially. The composition Abraham's Victim is a good proof for this. The
composition Christening of Christ in monastery of St. George at Kurbinovo, created between the 11th and 12th centuries, represents a liberal idea in the painting of that time. Fresco painting is spreading to the extent of a panorama of men's everyday life. The illustrative grandiosity is joined with vivacious plasticity, which is evident on this vivid drapery. Bold as an idea, the gracefulness of this figure is a rare example of the creative genius of medieval painting in Macedonia. The author conveys his inspiration through the richness of colors. This is the composition called Descent to Hell, where the figure, as the most important element, is beginning to get a more active function. In distinction from the frescoes at Kurbinovo, which are characteristic of a restrained drama, in St. Panteleimon Monastery at Nerezi, we see various designs and hues completed by the highest degree of dramatic element. Playing with green tones and shades, the painter of Nerezi conveys to us the emotional intensity of features, which is no doubt the result of his inventive observation of living models from the real life. Толку. Да преминеме на следниот слайд. Значи, она што беше кажано во прилогот, барање на автентични специфики врзани со сликарството на овој простор. Јас поаѓам од агол на театролог, јас ги барав танцовите специфики представени на фреските во Македонија и конекцијата со оние актуелни танцови форми кои ги среќаваме денеска. Така што почнуваме со црквата Свети Архангел Михаел во Лесновскиот манастир. Тука има уште 3 фотографии од Лесновскиот манастир, едно прекрасно место. Се наоѓа во близината на Пробиштип, поставен во високо, тешко достапен карпест предел на височина од 870 метри. Манастирот е поврзан со остатоци од храм кои се датирани 11 односно 12 век и овие остатоци се вградени во црквата Свети Архангел Михаел. Во 1340 година деспотот Јован Оливер бара, односно иницира градење на црква, тоа е оваа црква, и неколку години подоцна е дограден уште еден дел, нартексот така наречен, кој бил насликан во 1349 година. Во комплексот има конаци, можете да видите на првата слика, а во негова непосредна близина се наоѓаат 3 пештерски цркви кои се исклучително автентични и интересни. Со оваа црква се врзани 2 фрески за кои јас ке зборувам. Можеме да одиме понатаму. Тоа е на јужниот дел од нартексот се насликани Давидовите псалми за кои зборувавме и неколку историчари на уметност ја истакнуваат нивната убавина. Поповска Коробар пишува, вика, стиховите на псалмите 148, 149 и 150, во кои се воспева Господ од се што е на земјата и небото, дословно се представени и иконографски решенија кои го издвојуваат овој циклус од малкуте сочувани во византиската уметност. На ист став е историчарот Габелич. Таа вели дека има неколку цркви кои би ги издвоила. Тоа се Богородица воведување на Богородица од Кучевиште, потоа Рилскиот манастир, меѓутоа вели во Лесновскиот манастир овој циклус на Давидовите псалми се представени најразработено и најшироко. Така што во овој циклус, следниот слайд, спаѓа и фреската која го привлече моето внимание.
Тоа е фреската од Псалмот 149:3, кој буквално гласи: нека го фалат неговото име со оро и псалтир и тапан во рацете. Горе се пророчицата Миријам и кралот Давид, а во долниот дел, односно средишниот, е едно машко оро кое е многу специфично. Гледаме тесен телесен контакт, гледаме силна мускулна тензија, особено на првиот танчер во првиот ред од лева страна и на вториот танчер од десна страна, во сино облечен. Ваква мускулна тензија е карактеристична за изведувачките техники. Ова го гледаме на една фреска која доаѓа од период каде што изведбата не била на тоа ниво на кое е денеска. Фреската е исклучително интересна, добро е зачувана и може би представува еден од најдобрите примери на танцови представи. Следната фреска која е групирана во оваа група, може следниот слайд, ни доаѓа од Полошкиот манастир. Полошкиот манастир навидум се чини, барем по името, дека сите би го барале во Тетовско, меѓутоа тој се наоѓа во близина на градот Кавадарци. До него се стига само по воден пат. Манастирот за прв пат се споменува во грамотата на царот Душан од 1340 година, како и во надписот на самата црква. Ктитор е Јован Драгушин и неговата мајка Марија. Доградбата, односно нартексот, е изграден во 1608 година и тогаш е и отсликан. Повторно се врзуваме за Давидовите псалми. Следниот слайд ни покажува една ороводна композиција, меѓутоа овде гледаме женско оро, каде што танчерките се поврзани држејќи се за рака, за лакт и за рамо. Според македонските етнокореолози Димовски и Пајтонџиев, сите овие начини на држење ги среќаваме во македонскиот фолклор, во македонските ора. Меѓутоа, никогаш комбинирани како на оваа фреска. Од друга страна, имаме еден друг квалитет, а тоа е поставеноста. Орото не може да се изведува на овој начин. Едноставно е невозможно. Свртеноста на предниот ред на танчерки на овој начин едноставно е неизводливо. Зошто фрескописецот сакал на овој начин да ги представи? Веројатно, за да се воспостави контакт на верникот, на оној кој доаѓа во црквата, со овие фигури насликани. Од друга страна, овој квалитет го имаат театарските изведби. Во театарот секогаш изведувачите се стремат да воспостават контакт со гледачите. Така што, заради тоа, исклучително интересна беше оваа фреска. Одиме понатаму кон единствената икона во овој избор, во оваа селекција. Тоа е икона од црквата Свети Архангели во Кучевишкиот манастир. Тоа е манастир кој се наоѓа на 15 километри од Скопје, во селото Кучевиште. Црквата е подигната меѓу 1371 и 1389 година. Следниот слайд. За оваа икона, пишувале многу од поодамна. Во 40-тите години Србинот Радојчич вака пишува: помеѓу најинтересните икони на нашето доцнежно сликарство спаѓа иконата Хвалете Господа од црквата Свети Архангели во Кучевиште. Иконата е пренесена пред војната во црковниот музеј, а денеска се наоѓа во Музеот на Македонија и навистина представува еден редок примерок зачуван во оваа форма.
Орото повторно го гледаме, тоа повторно е женско оро. Меѓутоа, на најстарата фреска од Лесновскиот манастир видовме најтесен контакт. Како времето изминувало, начинот на држење, на представување на овие фигури и тела кои изведуваат е се подистанциран. Овде гледаме држење преку марамчиња. На прв поглед мене ми се причини дека тоа е некакво решение на самиот сликар да внесе нешто автентично и сосема свое. Меѓутоа, истражувајќи ги записите на најстарите етнокореолози кои пишувале за македонскиот фолклор, тоа се сестрите Јанковиќ, кои 30-тите години на 20 век патувале низ Македонија и ги запишувале, ги нотирале танците. Во нивните записи наоѓаме еден извадок каде што тие пишуваат дека во Скопска Црна Гора, патем каде што гравитира из целото кучевиште, се игра држејќи се преку ткаени крпи, марамчиња или ќостеци, тоа се гајтани од монистра. И тука всушност го наоѓаме она што е веродостојно и автентично и кое го немаме денеска. Овој начин на изведба е веќе заборавен и загубен. Оваа фреска ни дава материјал за толкување. Кога почнува овој начин на држење во ората и ни зборува за некаков континуитет се до 20 век, кога истиот начин го забележуваат сестрите Јанковиќ. Со ова ја завршуваме групата која се однесува на псалмите на Давид. Следниот слајд преминуваме кон циклусот на страдањата Христови, односно фреските кои се врзани со исмевањето на Христос. Ќе наведам дека во тоа време, во средниот век особено, црквата жестоко ги наметнувала своите норми. Не православието, меѓутоа ќе направам една компарација со католичката црква, која е позната по инквизицијата. Значи, по еден жесток начин на наметнување на својот морално-етички концепт. Бахтин, истражувајќи го овој период, забележува нешто многу интересно. Тој вели, заправо таа исклучителна едностранна озбилност на официјалната црквена идеологија доведе до неопходност надвор од неа, тоест надвор од службениот и канонизираниот култ на обредот и чинот, да се легализира веселоста, смеата, шегата кои беа истиснати. Така напоредно со канонизираните форми на средновековната култура се градеа паралелни форми на чисто весели карактери. Во тоа време се појавуваат патувачките трупи, во Европа се именувани различно. Јас ќе се усврнам на славјанскиот свет. Скомрахи се македонски назив кој е автентичен и кој го немаме нигде на друго место, или скамарохи, кој како термин се среќава во Русија, Украина, Полска и така натаму. Кои биле овие луѓе? Тие биле неуморни забавувачи, како што пишува професор Јелена Лужина, кои низ векови и векови талкале од село во село, од град во град, влечејќи го целиот свој театар на сопствениот грб. Неколку скромни костими со долги ракави, неколку маски, најчесто во форма на глава на животни, неколку единствени народни музички инструменти и понекогаш некое дресирано животно, најчесто мечка. И оној кој беше најотворен во прифаќање на танцот, Свети Глигори Богослов, во својот цитат го потврдува ова за што пишува Бахтин и што го констатираат сите театролози. Вика да ги замениме тапаните со духовни песни, а безсмислените крици и песни со пеење на псалмите, театарските представи и игри со благородно и складно подигање на рацете, смеата со размислување, пијанството со мудра беседа и разговор. Овие патувачки артисти кои ја носеле забавата и смеата всушност биле
противници на црквата. Тие се судирале со црквените догми и биле представувани како слуги на ѓаволот, како луѓе кои ја шират аморалноста. Одиме на следниот слајд. Тука ни е првиот пример. Тоа е црквата Свети Ѓорги од Старо Нагоричане, во близина на градот Куманово, изградена од страна на кралот Милутин во 1313 година, врз основа на пустар базиликален храм. Овде ги имаме имињата на фреско сликарите. Многу е тешко да се дознае. Ние, историчарите на уметноста, назначуваат наосот е насликан од 4 автори, меѓутоа никогаш не ги дознаваме имињата. Овде ги дознаваме нивните имиња. Тие се надалеку познатите сликари Михаил и Евтихи, кои се истакнувале по својот талент. Следниот слајд, тие ја го насликале исмевањето на Христос, оваа прекрасна фреска, каде што гледаме во долната зона изведувачи со долги ракави, гледаме инструменти, тапани, удирачки, дувачки инструменти и го гледаме Христос, неговата смирена фигура, наспроти овие движечки фигури, динамични фигури, фигури кои го носат подсмевот. Следниот слајд е поврзан со црквата Свети Ѓорги од Полошкиот манастир, веќе го спомнавме. Многу е интересно кога можете да направите паралела на две фрески од ист манастир, таков ни е Лесновскиот и Полошкиот. Исмевањето на Христос, можете да ја видите композицијата од лева страна, го вршат изведувачи. Повторно ги имаме оние карактеристични долги ракави. Повторно ги имаме движечките, динамични фигури. Меѓутоа, многу е интересна оваа фигура од страна која е представена, а тоа е изведувач кој стои на раце. И тука доаѓаме до оние изведувачки техники. Секоја од изведбите, независно дали се работи за класичен балет, модерен танц, има некаква изведувачка техника. И овие патувачки актери имале усовршена техника. Тие ја покажувале својата умешност и на тој начин ги забавувале средновековните гледачи. Од друга страна, на фреската се гледаат разголени делови на телото. Можете да видите и на страничниот зид музичарот, кој исто така има разголени бедра. Ова е раритетно, барем во однос на представување на овие скомрахи, на овие изведувачи и на вистина од овде ние може да црпиме информации какви биле тие изведби. Следниот слајд, ќе завршам со, почнав со Лесновскиот манастир, ќе завршам со него. Ова е исмевањето на Христос, исто така. Во долната зона се две фигури скомрахи. Гледате во која позиција се покажуваат нарушена стабилност, односно рамнотежа. Фреската е ретуширана, мислам, за тоа вака се гледа. Таа е во многу лоша состојба и јас кога бев во Лесновскиот манастир дури не можев да ја најдам. Го замолив свештеникот да ми ја покажи. Треба да се обнови, заради тоа не е фотографија оригинална, туку е ретуш на она што е представено на фреска. Одиме понатаму, за да направиме некаква компарација меѓу двата типа на мотиви. Славењето на Господ, како правило имавме ороводни композиции, статична положба на телото, монородови композиции, односно машки или женски ора, никогаш мешани, и се забележуваше една колективна енергија. За разлика од ова, исмевањето на Христос беа соло, самостојни изведби. Никогаш соединети, секогаш
Секој изведувач беше посебен и никогаш не повторуваше исто движење како оној што му стои од спротива. Се гледаше на нагласена техника, акробации, нарушена равнотежа. Имаше машки и женски изведувачи, за ова е многу пишувано дека во тие тајфи на скомрахи имало и жени. Има импровизација за што пишуваат сите записи кои се бават со средновековната изведба. Хорејата ни дава информации денеска на нас за тоа како се држеле изведувачите, како просторно се движеле, тоа се затворени кругови во трите примери кои ги Не се слушате, Сонја, изгледа имаме проблем со аудио. Ќе почекаме. Замрзнато видеото. Да видиме, да пробаме. Сонја, ќе притисните unmute. Да, се изгуби. Така. Одиме на следниот слайд, не е ништо страшно, при крај на презентацијата сме. Она што во македонскиот фреско живопис може да се забележи се уникатни примери на танцови изведби кои пресликуваат различен формат на танци, присутен и карактеристичен за Македонија. Овие фрески ги документираат и архивираат средновековните изведувачки практики и танци и се можеби единствени сочувани извори достапни до денеска. И завршуваме со последниот слайд. На него е веб адресата која ќе ве однесе до текстот кој е на англиски, кој го напишав јас како резултат на овие истражувања. Морам да кажам дека текстот беше речиси 3 недели најчитан текст на страниците на Арс магазинот, што говори од една страна за актуелноста на самата тематика, меѓутоа и можеби за интересот кој пошироката јавност го има кон овој географски простор, кон македонскиот фреско живопис и кон она што можеби и не е до крај расветлено, не расветлено во смисол проучено, туку достапно на сите оние кои сакаат информации, да добијат информации од оваа област. Ви благодарам на интересот, се надевам дека го побуди вашето внимание и го задржав во овој период. Благодарам. Благодарам многу, Сонја, стварно интересна презентација. Јас доста научив, за жал не сум бил во многу тие манастири и така да се надевам дека ќе имам и прилика да ги посетам и верувам дека останатите ќе сакат да ги посетат и баш ме интересира токму околу таа како се обновуваат, дали се обновуваат тие, знам дека например во Охрид доста од манастирите се обновуваат и фреско живопис и иконостасите, но како во други манастири, како ги пронајдовте, мислам, кажавте за Посенаван или икона дека не можевте да ја најдите, извини, фреско, така да може околу тоа да ни кажете. Вака, јас не сум историчар на уметност, навистина не би можела, за тоа треба некој што е
во тоа упатен и што работи на тоа. Меѓутоа, факт е дека не може сите одеднаш да се обноват, се обновуваат постапно и има план според кој се оние што се најоштитени, на оние што им е најпотребно, веројатно добиваат приоритет и така натаму. Во секој случај, не дека се запоставени. Ова беше, еве, за разлика од онаа композиција на машките играорци, која е одлично зачувана и која наистина, мислам, веднаш кога ќе влезете ја забележувате, ова е во една зона која е висока, може би и заради тоа, меѓутоа беше. Јас едноставно не можев да ја најдам. Веројатно ќе следи некаква реставрација, не можам во име на конзерваторскиот дел да зборувам многу. Би препорачала на сите оние кои не ги посетиле, на вистина се бисери на средновековната уметност, да се посетат. Ние некако се она што ни е блиску, се она што ни е на дофат на раката, го оставаме, да, таму можеме да одиме, ќе одиме некогаш. Пандемијата не натера именно да се свртиме кон она што го имаме. Барем зборам за оние кои живеат во Македонија, да пронајдеме некои места кои сме ги подзаборавиле, кои се откритие на некој начин, можеби за нас. Некои мали црквички, некои мали простори, места на кои не сме отишле, а навистина имаат исклучителна енергија. Благодарам, многу и се согласувам и дефинитивно тие што имаат прашање, што се присутни на Zoom, доколку има некој прашање за Сонја, можете да го ставите во чат опцијата, но мене ме интересира токму зошто одбравте на оваа тема да истражувате, што ве потикна да следите танцови, балет, што ве мотивираше? Во однос на танцот, јас од најмала возраст, значи сум врзана. Танцот е мојот живот. Јас мислам дека не би можела да живеам доколку некој ми го ускрати танцот. И го практицирам на различни начини. Значи преку моите ученици, преку еве вака теоретските истражувања. Ова беше мене од секогаш сум сакала интердисциплинарен приод. Не чисто да се пишува во некакви херметички затворени рамки, туку да се поврзе танцот со некои други области. Кога уредништвото го прифати она што јас го и му даде предност на овој топос во однос на оној другиот кој го предложив, јас се втурна во истражување. Морам да кажам дека овој текст ме соедини со луѓе со кои јас денеска многу ги почитувам и кои ги сметам за своји пријатели, историчари на уметност. Ми донесе некој возобновување на некои пријателства. Навистина беше пишуван во еден тежок за мене период во однос на приватниот живот, меѓутоа ми даде стимул да се нурнам во нешто што беше апсолутно неистражено. Кога, бидејќи текстот одеше на тројно рецензирање, прво уредувачите, па двајца рецензенти, па на крај уште еден филтер помина. Сите тие, барем рецензентите, кога ги добив рецензиите, а тие се анонимни, пишуваа дека ова е тема која ретко се отвара и која ретко се обработува. И именно за тоа буди исклучителен интерес. Така што не дека не пишуваат, меѓутоа многу помалку текстови ќе најдете на оваа тема пишувани отколку во однос на други кои се веќе и можеби не само што се демоде, да кажам, веќе е се истражено и нема што да се каже плюс. Ова е нешто што е свежо, интересно, провокативно и што мислам дека е сфера која допрва треба да се истражува.
И што се вашите идни планови околу оваа тема? Идните планови е, можеби, еве, јас оставив настрана многу фрески кои не влегоа во овој избор. Можеби да се доистражат, па повторно да се напише некој текст кој ќе биде поврзан со едната или со другата група, бидејќи веќе го имам начинот на кој ќе ги третирам овие. Мене многу ми беше тешко која методологија научна методологија да ја применам, како да се толкуваат овие фрески, и она што Коновалов всушност го пишуваше за терминолошките разлики во Библијата на грчки, ми беше одличен. Ми беше шаблон кој јас си го применив. Веќе кога го имам шаблонот, само треба да се продлабочи истражувањето. И какви, ако може да ни кажете повеќе, какви предизвици најдовте во самото истражување, но исто и така со публицирање на текстот? Предизвиците беа пред се прво да се лоцираат ваквите мотиви. Навистина јас не можев да патувам во сите можни цркви и манастири кои се во Македонија и да барам. Дури и за оние цркви понекогаш за кои, еве, историчарите ми посочија дека таму има некаков мотив танцов, па не можете секогаш да го најдете. Треба стварно часови и часови, тоа се зони, тоа се теми кои се представувани, така што прво беше многу тешко да се лоцираат сите, сигурно не ги излиставме. Мислам, тоа е долготраен процес. Меѓутоа, оние најинтересните. Потоа, предизвик беше да се добијат дозволи за публикување. Еве, доколку музеот на Македонија не се согласеше да даде дозвола за публикување на иконата која е кај нив, јас можев да пишувам, меѓутоа тоа нема да беше визуелно поддржано. Така што и во тој процес го поминав и таму запознав многу луѓе со кои јас сум во контакти и во една позитивна релација. Сега многу полесно ми е за некој следен проект. Го знам патот, веќе е изоден. Во однос на публикувањето, мислам дека оние кои се од страна, кои не се директно вклучени во овој наш балкански простор, многу повеќе мислам дека го оценат она што го презентирам. Во текстот јас со задоволство цитирав една јапонка која имаше напишано текст за исмевањето на Христос, фреската за која јас зборував од Старо Нагоричане. Значи, гледајте го интересот. Една жена од Јапонија која воопшто не го знае нашиот менталитет, ниту јазик, ја фасцинирала една фреска и таа дошла и напишала текст за неа. Мислам, тоа ви покажува дека овие икони, фрески се од исклучително културно значење. И за нас, но и за светот. И токму на тој поент што го направивте околу меѓународниот фактор и како може ова да се прошири понатаму, да добија поголемо значење. Се сеќавам едно време во 2003 година имаше изложба на православни икони и фрески. Имаше и од манастирот Зрзе во Metropolitan Museum of Art во Нью Йорк, и имав прилика и поглаварот Стефан на Македонската православна црква да го носам на таа изложба, и така дали може да се направат такви работи преку Министерство за култура, преку различни музеи низ светот, како можеме да ја прошириме оваа работа надвор од Македонија? Надвор од Македонија, мислам,
тоа што е врзано со музејската дејност, веројатно тоа се некакви договори. Страшно е комплицирано, мислам, да се пренесуваат, за икони збориме, фреските не стојат таму и кој сака може да дојде само да ги види. Мислам, треба мерки на заштита, треба транспортот е комплициран. Мислам, тука навистина треба една добра логистика пред да се изложат. И во Франција имаше изложба на македонски фрески. Од друга страна, како може да се популаризира? На овој начин како што јас го направив тоа, преку текстови, преку конференции, преку предавања. Се она што ќе кажете е можда интересно. Ја често одам на светски конференции и веруете, многу малку се знае за Македонија, а кога ќе слушнат и кога ќе видат со што располагаме, мислам, со какво културно богатство, секогаш буди интерес и дискусија. Така што мислам дека на тој начин секој треба да направи еден чекор кон популаризација на културното богатство кое го имаме. Секој може во својата област. Се разбира, се согласувам, особено тоа што ние го правиме во омада да се прошири Македонија и македонизмот низ светот, да луѓето надвор од Македонија да се запознат токму зошто вреди Македонија и македонскиот народ да се поддржува и моментално со сите предизвици што ги имаме од соседите и како да кажам, уништување на тоа што ние го познаваме, и токму верувам дека и во самото ваше истражување ќе најдете, мислам, со тоа објавата и предизвиците со објавата на трудот, и сигурно, и не знам дали сте добиле некакви коментари негативни од страна на други научници од регионот, што мисля дека тоа што го кажувате не е точно, и тоа што го протолкувате не сте во право или било што. Академскиот свет е многу поинаку и се знае со факти поддржано, добиваш борбата во било што, но ова е дефинитивно една многу интересна тема, што верувам дека се надевам и за луѓето што следат на Facebook и тие што се присутни денеска, дека ќе се отворат уште повеќе прашања околу ова тема. Јас исто се надевам. Ова ми е некаков индикатор што кажав дека текстот речи си цел месец, 3 недели беше топ текст најчитан. За безмалку 4 месеци како е објавен има огромна читаност, така што јас веќе добивам покани за учество на публикување на текстови во други списанија, и тоа ми покажува дека навистина може би е полн погодок. Дефинитивно. И ако може само на крај, ако можете да споделите мислење, особено тоа што видовме на фреските и во црквите, со нашиот фолклор денеска. Со играње со марамчиња или тапанот што го видовме, тие се сите работи што можеме да ги видиме во нашиот фолклор. Која улога игра овие сите работи во нашиот фолклор? Па и од прилогот можеше да се види дека кога ги сликале фреските, да, има канон, сериозен црковен канон на кој се представуваат, како се представуваат, со кои бои треба да се представат различните ликови, меѓутоа им е оставена одреден степен на слобода, и мислам дека таа слобода имено се гледа во представување на овие танцови композиции. Имено, можеме да црпеме информации за тоа како се држеле. Денеска ние имаме мешани ора.
Меѓутоа, тоа се случило во одреден период кога веќе општеството било поеманципирано, позрело за да прифати такви мешани родови композиции. Потоа можеме да заклучиме правец на движење. Значи, во македонската култура, во македонскиот фолклор, десната страна е активна. Ние секогаш танцуваме во десно, кон десно. Таа е машка страна, божествена страна, јака страна. Од не до крај, меѓутоа можеме и ова правецот на движење да го заклучиме. Можеме да заклучиме, за тоа пишуваат и нашите етнокореолози, дека машките композиции се многу по-тешки во однос на техника, посложени со подскоци, со клекнувања, за разлика од воздржаноста на патриархалната македонска жена, која се движела многу посмирено во однос на танците, каде што може да дефинираме држење. Меѓутоа, овие фигури кои ги видовме женски се речиси статични. Така што тоа се поклопува и со описот за хореата, меѓутоа се поклопува и со начинот на танцување во однос на поделба машка техника, женска техника. И такви паралели навистина можеме уште многу да извлечеме. Благодарам многу и стварно мислам отворивте да имаме прилика и повторно да ве поканиме на ова тема и слични теми во иднина, особено со фолклорот, со танцот и знаеш, јас барам моето искуство е пораснавме со ора и со музика и верувам исто е за многу македонци било каде во светот. Една крајна порака од вас до гледачите и особено до луѓето надвор од Македонија за промоција на македонската култура. Секоја култура е автентична, секоја култура е богата. Оние кои живеат, кои се интересираат, треба да ја пред се да ја истражуваат. Прво да тргнеме од тоа. Ние имаме многу, имаме таква земја каде и да копнете се наоѓа некаков артефакт, дали од римски период, дали од средновековен. Навистина треба да си таа култура да ја, освен што ќе ја истражиме, подоцна и да ја промовираме. Јас имам впечаток дека еве и македонските научници се некако затворени, ние дискутираме, имаме конференции, меѓутоа многу малку се тие сознанија се промовираат надвор. Така што меѓународни проекти, конференции, публикување на трудови, мислам дека тоа ни недостасува. Од друга страна, Македонија е мала територија, мислам, популацијата е многу помала од некои земји кои што имаат армија на научници, кои постојано одат и промовираат. Меѓутоа, оние кои се тука, уште повеќе да се отворат кон меѓународниот научен фронт и да говорат за она што го имаме. Мислам, секогаш многу поелоквентни сме кога зборуваме за нешто што е наше, за нешто што го познаваме, за нешто што го дишаме и живееме секојдневно. И благодарам за тоа што спомнавте и за да се присуствува на меѓународни конференции. Токму во ноември ќе се прави една конференција на Arizona State University, која е 11-тиот северноамерикански македонска конференција, што се прави секоја 3 години. Третата година е во Македонија, па после тоа во Америка. И тоа е организирана од Виктор Фридман и Кристина Крейн, Елена Петровска и Keith Brown. И верувам дека и вие и други научници би било убаво да поднесите трудови за таа конференција и каде можеме ние како обединета македонска диаспора да помогнеме, ќе помогнеме. Токму е тоа во интерес, ќе се полесни целата работа за промоција
на Македонија. Ви благодарам многу, професор доктор Сонја Здравкова Джепаровска. Стварно убава кај вас е на вечер, тука е по преку ден, ручек термин, и стварно ви благодарам многу и тоа што вложивте многу во ова истражување и да не прикажете денеска за танцовите представи во македонските фреско живопис. Благодарам и на вас за можноста да се проговори на оваа тема. Секогаш со задоволство говорам на вакви теми кои ме провоцираат и мене како истражувач, а се доминантно врзани со танцот. Благодарам многу, пријатна вечер и пријатен ден на останатите и се гледаме повторно на следен настан. Поздрав. Поздрав, пријатно.